Da, znači дека сте биле прислушувани во текот на претседателската избор? Не, јас сум, конкретно јас сум прислушуван од февруари 2011 година, значи тоа е 3 години пред претседателските избори. Тука се во каква форма доставивте да доставивме во облик на CD, секој од нас CD со транскрипт од разговорите и со тонски записи од нашите работи. Па рекувте 4 години, за конкретно кои 4 години? 2011, 2015. Дали тоа фрла дамка и во изборниот процес за претседателски кандидати? Тоа е најава за она што ќе следи во наредниот период и што неколку пати го најавуваме како здружена опозиција, да видите какви беа во суштина изборите и зошто беа изборните резултати такви. На крајот, значи, тоа е само индикација дека имаме и други работи во прилог на таа теза. Уште едно прашање, Република Македонија е во криза, што е очигледно, на тоа на чие што решавање Европската унија повика, меѓутоа власта ја игнорира очигледно. Вашиот коментар? Ние мислиме дека власта сама за себе нема капацитет да влезе искрено и со целиот свој потенцијал во преговори со опозицијата и бидејќи искрено веруваме дека само политички може да се разреши оваа длабока државна криза, ние очекуваме дека власта од своја страна конечно ќе свати дека мора да има и помош од страна, а ние како засегната и релевантна политичка структура внатре во земјата сме подготвени за такви разговори во секој момент. Комесарот Хан рече дека е прифатена дека е прифатена понудената помош. Што точно нуди Европската унија? Не можам да зборувам за детали. Знам само дека постојат контакти меѓу политичките субјекти кои се релевантни во Македонија и меѓународната заедница и тоа е процес кој трае, али ќе заради чувствителноста на процесот, бидејќи ќе трае и понатаму во наредни недели, ќе ми дозволите да не зборувам за детали од тоа што се случува во моментот. Дали се злоупотребени сознанијата кои сте добиени преку прислушуваните разговори за политички цели од страна на власта? Апсолутно, нивната цел зашто не прислушкуваат е да ги знаат нашите политички стратегии и намери, инаку знаете кога се прислушкува. Ако има основи на сомневање дека ние сме криминалци или сме во некоја криминална организација, вовлечени, како што знаете, никој од нас, фала Богу, до сега не се бавал ниту со трговија со дрога или оружје, ниту бил, не знам, дел од некоја мафијашка организација, нема основ зашто да ме прислушкувате мене и колегите кои се денеска до мене. Единствено политичката мотивација да добиете некаква предност во изборите пред поизборниот период и ништо друго, Затоа сметаме дека се работи за стравична девијација во практикување на власта, каква што не е забележана не само во Република Македонија од Прохопчински до денес, туку ниту во современа Европа во последниве 70 години. Господине Плавдовски, имам прошење. Кратко. Договорам на Постои ли опција да се прислушуваат масовно од страна на петата управа на УБК без налог на министерката за внатрешни работи? Мислите дека ни запати и вели дека тоа е без налог кога работите спротивно на закон, може без налог, меѓутоа не може без знаење на првите функционери во таа министерство. Чувајќи го и директорот. Апсолутно, апсолутно.